Со последниот извештај на Европската комисија, македонската економија е позитивно оценета. Ова е заклучокот на одржаната конференција на тема Извештај за напредокот на Македонија 2011, политички и економски напредок, организирана од фондацијата Конрад Аденауер во соработка со Европската бизнис асоциација. Генерално во Сојузот на стопански комори извештајот во економскиот дел го оценуваме како реален, објективен и добар. Значи не е одличен, не е многу добар, не е слаб, значи е добар. Во одредени сегменти кои сметаме дека се битни за функционирање на економскиот систем и економијата во Македонија, сме оценети со добар напредок. Значи тука е во функционирањето на пазарната, функционална пазарна економија. Според председателот на Стопанската комора на Македонија, Бранко Азевски, со извештајот бил констатиран извесен напредок на македонската економија. Сепак, за нејзин поголем развој, потребни се поголеми вложувања во приватниот сектор. Развојот на ова држава мора да почне и да заврши во реалниот сектор, да заврши и да почне таму каде што се создава не во државата, не во администрацијата, него во приватниот сектор. А за тоа е потребно, за да се создават такви предпоставки, да се разреши прашањето на инфраструктурата, да се привлечат странски инвестиции, кои што се најсериозниот алокатор за функционален развој на пазарната економија, и тоа да го направиме со помош на производството и извозот. Извршниот директор на Сојузот на стопански комори, Митко Алексов, на денешната дебата покрај другото, побара од економските експерти да направат анализа со која ќе се види кои се предностите и загубите кои би ги имала економијата од влезот на Македонија во Европската унија.